Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во ова емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Обединетите нации наведуваат извештај според кој владините сили во Јемен од неделата наваму убиле преку 50 противвладини демонстранти во градот Таис. Американската амбасада во Саана го осуди, цитираме, неиспровоцираниот и неоправдан напад врз младите демонстранти. На почеток, вестите на денот. Високиот комесар за човекови права на Обединетите нации, Нави Пилај, ги осуди владините сили што употребиле сила и ја повика јеменската влада да ги заштити човековите права на своите граѓани. Судирите во Таис продолжуваат, а повторно избија во главниот град Саана. Индикации дека пропадна примирјето меѓу племенските водачи и председателот Али Абдула Салех. Афганистанскиот претседател Хамид Карзај предупреди дека НАТО силите ризикуваат да бидат доживеани како окупаторска сила, а не сојузник, доколку и НАТО му има цилни жртви во операциите на коалиционите сили. На пресконференција во Кабул рече дека повеќе нема да се толерираат воздушни напади врз семени куќи, и оти владата ќе биде принудена да преземе мерки, но не прецизираше какви. Судот во Белград ја одби жалбата на осумничениот за воени злосторства Ратко Младич да запре процесот на испорачување на Хашкиот суд врз основа на обвинението за геноцид. Неговите адвокати тврдат дека тој не е во добра здравствена состојба за да го издржи судењето. Во Бања Лука и илјадници симпатизери на Младич протестираа поради апсењето. Добар дел на САД го зафати топлотен бран со температури над 35 степени. Властите во главниот град објавија предупредување жителите да останат дома доколку немаат итна потреба да излезат надвор. 12 лица во Вашингтон вчера завршија во болница поради проблеми од горештините. Вечерва се игра првиот надпревар од финалето на NBA. Обата тима има што да докажат. Мајами дека доведувањето на Леброн Джеймс и Крис Бош било добар потек, а Далас дека е мощне позрел тим од предходното финале во 2006-та, во која загуби токму од Мајами. Еден од иницијаторите за изградба на црквата Света Богородица во Детроит пред 30-тина години, Душко Синадиновски е кандидат за пратеник од изборната единица 8, Канада и Америка од редовите на опозиционата СДСМ. Синадиновски тврди дека, како некој кој долги години живее во САД, добро ги познава предизвиците со кои се соочува дијаспората и дека нема да дозволи подобба на иселениците по која и да е основа. What's up? What can I do for you today? Oh, you are buying a new car? Very good. Okay, let me help you with it. По професија политиколог, 62 годишниот Душко Синадиновски од Тетовската Вратница повеќе од 30 години живее во САД. Собственик е на осигурителна агенција во Детроит. Нагласува дека не е ново политиката. Објаснува зошто е кандидат за пратеник на СДСМ. Платформата на СДСМ за диаспората и мојата се потполно исти и затоа јас ја прифатив таа кандидатура да бидам пратеник на СДСМ, затоа што она што го верувам јас, го верува СДСМ, а тоа е дека нашата диаспора мора да остане единствена. А за да остане единствена, ние мораме, ако бираме веќе, ако сме во овој процесен систем, ние треба да избереме кандидат што произлегува од диаспората. За Македонија смета дека попрво треба да спроведе реформи за подобрување на животот на своите граѓани, а не за влез во ЕУ и НАТО. За прашањето за името, вели. Името е еден посебен проблем, ние немаме проблем со името, името е грчки проблем, грците тој проблем не сака да го решат, и ние, било која влада да дојде денеска во Македонија, в Република Македонија, не може да го реши тој проблем, зашто не е до нас. Единствено што може тоа да се реши, тој проблем со името е да некој од поголемите држави најде начин да му реши на грците, достави ова оценување, а пуштите земјата нека напредува. Живеам во диаспората и ги знам нејзините проблеми и предизвици. Тврди Синадиновски и додава дека на диаспората не е потребна политичка клима како во татковината. Нам не ни требаат ВМРовци, СДСМовци, бранители, патриоти. Партијата или пратеникот што ќе ја представува диаспората може да се нарекува единствено Македонија.
Утре во Ньюз Флеш, тетовчанецот од Детрој, доктор Стојади Неумовски Цоци, од Обединети за Македонија. Ако бидам избран, мислам дека може да дадам личен уден во градењето на институцијата Пратеник, што ќе внесе доверба кај народот во функцијата. Гледајте утре во Ньюз Флеш. Утре во Ньюз Флеш, профил на кандидатот за Пратеник од изборната единица 8 Канада и Америка, од редовите на Обединети за Македонија. Кои се неговите заложби, какви новини ќе донесе на македонската политичка сцена? На денешниот светски ден против пушењето, здравствените експерти потенцираат дека има резултати од рестрикциите, воведени во многу земји во светот. Светската здравствена организација сепак подвлекува. Има уште многу да се стори. Австралија неодамна воведе мощен строг закон против пушењето што го ограничува дури рекламирањето на цигарите. Агресивни кампањи водат и Белгија, Шпанија, Кина. Како резултат, пушењето стагнира, а во некои земји е во паѓање, наведува Светската здравствена организација, најповеќе поради примената на параметрите на низината рамковна конвенција од 2005-та, што ја ратификуваа над 170 земји. Владините мерки може да спасат 100 милиони човечки животи наредните децени, тврди Томас Фриден, директорот на Американскиот центар за контрола и спречување на болести. Според СЗО, пушењето во Австралија, Норвешка и Мексико паднало за 5%. Резултатот во Уругвај е уште подобар, додава Фриден. Јасно е што успева во контролата на тутунот, данокот на цигарите, воведувањето на средини во кои не се пуши, агресивните реклами против пушењето и рестрикцијата на рекламите за цигари. Уругвај ги примени овие нешта и само за две години пушењето опадна за 25%. Стручњаците се согласни дека сепак треба уште многу да се стори. Во Кина, например, според најнов извештај, цигарите ќе убијат 3,5 милиони луѓе во земјата годишно во текот на наредните 20 години. Тоа е за три пати повеќе од сега. Месецов, Кинеското Министерство за здравство започна да ја спроведува забраната за пушење на јавни места. Според СЗО, тутунот годинава ќе однесе речиси 6 милиони животи. 6.000 од нив се недолжни, непушачи кои ќе починат од така нареченото пасивно пушење. Го гледавте Ньюз Флеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски, од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете ја нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледам утре.